Кочани потпиша. Отпадните води од Брегалница ќе ги чисти со колектор. Изведувачот е германска фирма, а договорот со неа општината го потпиша денес. Со денешното потпишување продолжуваат работите околу изработката на техничката документација и се очекува на самата пречистителна станица да техничката документација се заврши некаде до месец јуни оваа година, за да при крајот на оваа година се отпочнат и работите на теренот во Мојанци, на пристапниот пат и на самата пречистителна станица. Проектот е продукт на меѓународен договор за финансирање помеѓу Македонија и Швајцарија. Целокупниот проект е вреден околу 23 милиони швајцарски франци, од кои 21 милион обезбедува Швајцарската конфедерација, а остатокот го обезбедува Владата на Република Македонија и околу 300.000 евра обезбедуваме ние како општина Кочани. Прочистителната станица ќе се гради на најниската точка во Кочани, а тоа е местото на вливот на реката Масалница во Брегалница. Целокупниот проект се очекува да биде завршен до крајот на 2018 година.